Почитувани граѓани, почитувани новинари. Вработените во јавниот сектор за месец септември ќе добијат повисока плата за 5% од досегашната. Платата ќе биде исплатена во законски предвидениот рок до 15 септември. Владата, предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, за ова покачување на платите и за подобрување на животниот стандард има обезбедено финансиски средства. ВМРО-ДПМНЕ и нејзините пратеници шират лажни вести и создаваат лажна грижа за граѓаните. За разлика од ВМРО-ДПМНЕ, која парите ги трошеше на барок и стиропор, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија се грижи за граѓаните и обезбедува средства за подобрување на нивниот стандард. Од минатата година до денес, покачена е платата за 10% на медицинските сестри и 15% на докторите специјалисти. Покачена е и платата во образованието. Обезбедена е финансиска состојба на 11.000 стечајци. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија продолжува со мерките кои се во интерес на граѓаните на Република Северна Македонија.